оно што го најавивме во барањето, да изградиме консенсус и да донесеме заеднички заклучоци по актуелната состојба во град Скопје. Дел од предлозите кои што не се содржани во барањето, ние денеска на пресконференција и ги обзнанихме. Тоа се три предлози, ке бараме Советот едногласно да донесе заклучок, со кој што нели бараме од државните резерви за нафта да биде одобрено субвенционирање на владата на Република Северна Македонија, кои ќе бидат доделени на град Скопје. Кризата за една недела е веќе надмината, но сепак се зависи од менаджирањето на градот Скопје за понатамошните денови, значи после таа недела, дали градот би повторно би имал нафта или не. Се зависи од менеджментот. Ние како Совет сме тука само да изгласаме одлуки. А менеджирањето го носи нели директорот највеќе на ЕСП и градоначалничката на градот Скопје, госпоѓата Дане Варсовска.